Добар ден, почитувани. Стартува уште една нова телма-амбуланта реализирана во соработка со клиничката болница Жан Митрев. Преддијабетесот е состојба која што една статистика укажува дека повеќето од луѓето што имаат, односно 90% од лицата што страдаат од неа, не се свесни за овој проблем. Секако дека ова е проблематично, бидејќи доколку не знаете дека го имате заболувањето, не можете да го лекувате. Преддијабетесот или пак скриениот шеќер во крвта е сериозна состојба која што не сме да се занемари, бидејќи може да доведе до дијабетес тип 2 или пак до кардиоваскуларни заболувања. Бидејќи повеќето од луѓето никогаш немаат слушнато за оваа состојба, која што е крајно сериозна, не се ни свесни дека се изложени на зголемен ризик од дијабетес тип 2. За преддијабетесот денеска зборуваме со Џулијана Михајловска, специјалист по ендокринологија, секако од Жан Митрев клиник. Почуваме веднаш по рекламите. Доктор Џулијана Михајловска, специјалист по ендокринолог во Жан Митрев клиник, денеска ќе ни појасни како да препознаеме дали имаме преддијабетес. Добар ден, докторке. Добар ден. Добре дојдовте во студиото на Благодарам Телма. за поканата уште еднаш. Значи да почнеме прво со една дефиниција за што е тоа преддијабетес, бидејќи многу често се сретнува во секојдневието, меѓутоа кај нас е многу малку, да речам, прифатено и сватено дека тоа е баш така сериозна состојба која што 90% од луѓето воопшто не знаат дека постои една ваква состојба. Да. Американската асоциација за дијабетес, по која што ние се раководиме во лекувањето, третманот и водењето на тие пациенти, го дефинира преддијабетесот како една состојба во која имаме покачени вредности на гликемиите, односно на шеќерот во крвта, меѓутоа не доволно високи за да се дијагностицира дијабетес. Значи, тоа е една ивица, да речеме, една граница која што може да се вратиме назад во нормала, меѓутоа можеме и да преминеме во дијабетес тип 2. Што значи колкави се тие вредности, докторке? Така, значи шеќер во крвта? Да почнеме со како се дијагностицира. Значи, дијагнозата најчесто пациентите одат да направат на лабораторија рутинска контрола и гледаат дека гликемијата е покачена над горната граница. Да речеме, ако во зависност од референтните вредности на различни лаборатории, во зависност од лабораторијата во која што се прави, такви вредности имаме, меѓутоа, да речеме, ако е 5,9 горната граница, пациентот има 6,3. И тоа се така е, да речеме, 5, 6, 7, 10 години и ништо не се прави во врска со тоа. Сега, кога ќе се појават веќе некои симптоми кои што најчесто, да речеме, се од некоја друга категорија, нешто друго го поттикнало пациентот за да помине на рутината, да се потсети дека треба да направи лабораторија, тогаш веќе некој колега ќе види дека и шеќерот е над горната граница и тогаш го препраќа кај нас. За дијагностика, златен стандард во овој случај ни е оралниот глукоза толеранс тест или тест за скриен шеќер. Тој се изведува на многу едноставен начин и е многу едноставен тест. Значи, пациентот доаѓа гладен, претходно 3 дена се спрема со 100 грама чоколадо. Значи, јаде се што треба, како што стандардно што се јаде, со тоа што се оптеретува дополнително со 100 грама чоколадо. Ние викаме 100 грама јаглени хидрати, меѓутоа наједноставно е да се каже 100 до 150 грама чоколадо. И тука веќе сме покриени, обезбедени, сигурни дека сигурно ќе јаде тоа. Пациентот мора да изеде таа количина. Да, мора да се оптерети. Ако изеде помалку, можеби нема да ни биде релевантен податокот. Затоа кажуваме дека мора, меѓутоа обично ние сме таква популација што се јадеме благо. Па дури и малку се. Точно, да, дури малку се и вика, нема проблем, вика, ако треба и повеќе, да за помалце да не е. И така, значи, доаѓаат после тоа оптеретување, доаѓаат кај нас, се зима на гладно крв, венска крв е многу важно. Потоа се пие, да речам, шербет, вода и 75 грама шеќер растворени се пијат и после 2 часа се чека да се измери повторно венска крв, да се земе гликемија од венска крв. Вредностите, значи, за преддијабетес треба да ни се 5,6 до 6,9 за гликемија на гладно во првиот час.
Тоест, извинете, на гладно. А во вториот час треба да ни биде од над 11,1 за диабетес, а од 7,8 до 11,1 за преддиабетес. Се што е измеѓу, како што најчесто се случува, значи од 7,8 до 11,1, ние го викаме тоа како нарушена глукозна толеранција, бидејќи преддиабетесот се манифестира во две состојби. Со нарушена гликемија на гладно, кога таа гликемија, да речеме, е 6,3 наместо 5,9, и кога имаме нарушена глукозна толеранција, односно тестот за скриен шекер ни е пореметен, но не доволно за да диагностицираме диабетес. Тоа значи дека не може со оној обичен тест од прст со капиларна крв да се утврди дали некој има преддиабетес или не, мора да се направи овој тест за скриен шекер? Да, треба да се направи затоа што капиларната крв во ниту еден критериум не спаѓа за диагноза. Секогаш треба венска крв, затоа што се поставува една сериозна диагноза, која што понатаму пациентот ќе го насочи за следните чекори кои што би ги превзеле во третманот, советувањето, промени на режимот на живот, стилот и така натаму. Инаку ризикот, тоест која популација е ризична. Само што едно прашање за тестот за скриениот шекер. Некои се жала дека е тежок, дека им се слошува кога ќе испејат она голема колкава концентрација кажавте на шекер? 75 грама е. Меѓутоа дека одеднаш се пие и малку е така потешка за поднесување. Тогаш има малку проблем, бидејќи мора да се направи тестот, па има некои што му се лоши, така не го поднесуваат баш. Гадење, повраќање, па дури стомачни проблеми. Точно. Во тој случај ќе биде точен тестот доколку некоите поврати не се абсорбира целосно? Не, тогаш не. Тогаш веќе ги бараме некои други критериуми или се обидуваме пошто пото да го изведеме тој тест некако. Дали, например, одложено голтање на течноста, да речеме во одреден временски интервал, да не мора одеднаш да ја испие. Дали ќе почнеме со други параметри да бараме инсулин, да одредуваме тромесечен просек, да одредуваме нешто, да ни покаже да не воведе во проблематиката. А инсулинот е критериум за утврдување на преддиабетес или не? Па, во принцип, инсулинот ни покажува... Тестот со кој што се утврдува нивото на инсулин. Значи, во принцип, инсулинот ни покажува за таа инсулинска резистенција, која што најчесто кај дебелите, кај обезните луѓе, е повеќе изразена и со одредување на тој индексот кој што го имаме како помошна алатка, можеме да утврдиме дека пациентот постои одреден степен на инсулинска резистенција. Но тоа пак не ни е критериум за диагностика. Значи тоа само ќе ни помогне да се насочиме дека пациентот треба да смени навики на храна, на физичка активност, меѓутоа не и да му речеме ти имаш преддиабетес и треба се да се насочиме на друго. Доколку кај некој пациент утврдите дека има преддиабетес, што тоа значи? Дали сигурно ќе развие диабетес тип 2 со текот на времето или е само зголемен ризикот? Така, значи 25 до 40% од луѓето со преддиабетес во следните 5 години ќе развијат диабетес. Доколку не се променат тие навики кои што асоциацијата американска ги препорачува, а тоа е да се намали 5 до 7% од телесната тежина и физичка активност не многу захтевна, значи да се 30 минути например во текот на денот. Тогаш би било оптимално за враќање, значи од таа преддиабетична состојба во сосема здрава хомеостазна состојба, која што понатаму барем би ја одложила појавата на диабетесот. Бидејќи за појава на диабетесот и самите знаеме дека не е само инсулинската резистенција или не е само дебелината, туку се и ризик факторите како што е над 45 годишна возраст, позитивна фамилиарна анамнеза, полицистични јајници, висок крвен притисок, метаболен синдром и се останато, значи заедно го придонесува за појавата на диабетес. А како да знаеме дали имаме преддиабетес? Има ли некои симптоми што би можеле да ги почувствуваме? Нешто што ќе навести дека имаме некаков проблем? Многу добро прашање, затоа што и нас ни е
тешко да го препознаеме како лекари, бидејќи пациентот за да го разликуваме од дијабетот, бидејќи се исти симптомите. Значи може да има исто сува уста, жед, често мокрење, зголемен внес на храна, потреба за храна. Дури може да се појават на пример кај некои, ние ги викаме запуштени случаи кои што баш се оддале на јадење, нели? Тука да имаме веќе кардиоваскуларни проблеми, почетоци, значи соштетување на малите крвни садови и на останатите органи како што се очите, бубрезите, значи буквално истите компликации како што ги дава дијабетесот може да ги даде и пред дијабетесот, а да не помислиме на тоа дека можно е да е пред дијабетесот, него да ја третираме на пример состојбата со актуелната што се јавила, нели, за проблем. А на почеток може ли никакви симптоми да нема? Да. Тоа е всушност и цената што се плаќа за оваквата состојба, бидејќи пациентите не се свесни дека, например, малце повеќе јадат, малце повеќе пијат, меѓутоа ништо симптоматично од она што, нели, треба да е патолошки. И така тераат многу време без да забележат некакви проблеми од тој аспект, така да немаме никакви, да речам, знаци ригорозни, тоест сериозни, кои што би ни кажале дека треба да одам на доктор да се проверам за шекерот, нешто не ми е добро, такво нешто нема. Во светот се поголем број на лица страдаат од оваа состојба, дали е така и кај нас? Што велат искуствата? Да, ние сме популација која што влечеме некоја генетика, меѓутоа влечеме и тој модерен стил на живот веќе што се манифестира и во останатите земји, така да не сме поштедени во тој правец и ние сме популација која што сака да консумира храна, гурманско население и сето тоа си го носи, нели, својата цена. Тука сега ќе погледнеме дел од факторите кои што може да придонесат за појава на преддијабетес, односно скриен шеќер во крвта, а тоа се седичкиот начин на живот, нездравите навики во исхраната и покачен индекс на телесна маса. Нема да почнем редоследно, ќе почнам од крајот. Покачен индекс на телесна маса. Дали секое лице со покачена тежина има преддијабетес? Не. Сега беше глобалниот самит за дебелина во Виена. И баш на тој самит се зборуваше за тоа колку е се различно, значи колку се има подкатегории, буквално не значи дека таа состојба е баш вистинската состојба. Не е 2+2=4, нели, тоа што го викаме во медицината да се пресече. Така постои еден термин сега кој што се вика здрава дебелина. Има и таква дебелина? Има и таква дебелина, каде што значи човекот, пошто тоа веќе не е пациент, нели, човекот е со здраво масно ткиво, значи прераспределбата на масното ткиво не е кон внатрешните органи, значи тоа е многу важно. Висцеларните масти што често ги споменуваме. Туку е, да речеме, на периферија и тоа е во граници на дозволеното, односно се манифестира како крупно, нели, тоа го викаме, се манифестира како здебеленост, меѓутоа не е патолошки кој што него го загрозува, да речеме, во правец на некој од коморбидитетите кои што после би се јавиле консекутивно на дебелината. Но оние кои што имаат, да речеме, изразена стомачна дебелина. Меѓутоа тоа се многу ретки луѓе, тоа заборавив да го спомнам. Да, тоа се исклучоци. Така е, да. Значи тоа се исклучоци, ние во принцип сме население кое што имаме патолошки тип на дебелина и тука може да се каже дека сме голем потенцијал за развој на преддијабетес и дијабетес. Колку килограми во принцип треба да имаме над нормалата за да влеземе во ризичната група? Тука како килограми не, меѓутоа како body mass index, нели, индексот на телесна тежина што се одредува, значи потребно е да бидеме под 25. Кога сме под 25, тука сме безбедни дека се е во ред, нели? Но ако сме веќе над 25, тука значи дека е алармот, дека треба да почнеме со здрав животен стил. Ние го ја речеме тоа здрав животен стил. И сите добро ќе држам нешто, ќе правам нешто, еве ќе пешачам од работа до дома, нели? Меѓутоа тоа не е доволно. Значи треба малку повеќе да се ангажираме околу тоа, бидејќи буквално се работи за превентивна болест. Односно преддијабетесот е болест која што може комплетно да
се врати во почетокот. Значи не секогаш мора да прогресира, доколку интервенираме, може и да се нормализира состојбата. Значи, реверзибилна е. Реверзибилна состојба. И за колку време обично се решава проблемот, доколку се придржуваме на сето она што е потребно, што и во текот на емисијата ќе го искоментираме детално? Па еве сега баш спомна како некои нови препораки. Во првите 3 месеци пациентот, доколку, тоест овде не веќе пациент, туку као личноста, доколку реши да слабее, да има здрав животен стил и доколку тоа покаже некаков резултат, меѓутоа тоа слабење да биде на вистина слабење, не е нели како ние што знаеме гладува цел ден па вечерта најади се. Туку да биде баш она вистинско со препораките почитувани. Тогаш можеме да кажеме дека ќе се добие печатокот, односно ќе се добие резултатот кој што го бараме. Нема да имаме прогресија на состојбата и вистински ќе се излекуваме од преддиабетесот. Се останато, како на пример експерименти од типот денес јадам, утре не јадам, пешачам од работа до дома и се така, значи тука нема да имаме ефект и нема да ни биде успешна програмата за спасување на таа состојба. А што е со трудниците? Зошто кај нив се јавува оваа состојба и неретко можеме да видиме трудници кои што се испратени на тестирање за скриен шекер со оној тест што го споминавте на почетокот со оптеретување. Значи, трудниците, гестацијскиот диабетес е диабетесот кој што се јавува кај трудниците, односно кај бремените жени, без претходна историја за диабетес или некаква, да речеме, постоечка инсулинска резистенција. Сега, или покачени гликемии. Сега, пациентките кои што се гравидни со зголемување на телесната тежина, значи како напредува бременоста, така се зголемува и телесната тежина. Со зголемување на телесната тежина, знаеме, се зголемува инсулинската резистенција, а со тоа и потребата за инсулин. И почнува кругот, значи потребата, тоест недостигот на инсулин, зголемината инсулинска резистенција е ризик, тоест е факторот за појава на гестацијскиот диабетес. Споминавте инсулинска резистенција, поврзана е значи со гестацијскиот диабетес, но велат и оние што има полицистични јајници, а има жени со таков проблем, девојки млади исто така, се соочени со полицистични јајници, исто така страдаат велат и од инсулинска резистенција. Па што е тоа инсулинска резистенција? Тоа е кога значи клетките во телото не реагираат на инсулинот кој што се лачи и бараат повеќе инсулин. И телото секретира повеќе инсулин, па повторно резистенцијата се повеќе расте, се зголемува со самото растење на инсулинот, се зголемува потребата за внесна храна. Така да тоа се надополнува и тоа е еден затворен круг од кој што тешко може да се излезе. Треба да се прекине на некој ниво кругот за да можеме да речеме дека веќе сме почнале да работиме на проблематиката. Иначе доколку продолжи тоа така, пациентката ќе развие гестацијски диабетес кој што во 50% после пораѓајот се повлекува кај жените, меѓутоа кај 50% продолжува како диабетес тип 2. Ако кај трудница забележите преддиабетес, што се презема? Се применува некаква терапија? Кај трудници генерално доколку приметиме дека нема кај нив преддиабетес. Кај нив е или диабет или нормална состојба. ОГТ тестот, значи тестот за скриен шекер, баш тоа ни го покажува. Вредностите се, да речеме, 5,3, 10 и 8,5, значи кај нив се мери и во првиот час, со тоа што значи идеме нулта минута, значи на самиот почеток на тестот, саат време после тоа и 2 часа после оптеретување. Тие се вредностите и доколку имаме под нив, значи пациент, сите 3 точки треба да ни се негативни за да исклучиме пациентката дека има диабетес гестацијски. Ако едната од точките е позитивна, она се рачуна дека има диабетес. Сега, во зависност од вредностите на тие гликемии кои што ќе се добијат, можеме да одиме најчесто со диететски режим на исхрана, меѓутоа доколку не успееме со тоа, тогаш веќе вклучуваме терапија.
Доктор, ќе им дадеме можност на гледачите Секако. да постават прашања во денешната Телма амбуланта, овој пат на нашата страница на Facebook, Телма амбуланта, _0M+ на телевизија Телма. Во интерес на времето, за да може да бидат одговорени што повеќе прашања, денеска го применуваме овој принцип. При тоа ќе направиме селекција за да не се повторуваат одредени дилеми. Продолжуваме понатаму за начинот на терапија. Тука имаме еден телок кој што се однесува на советите на Американската асоциација за дијабетес. Ти дават 5 препораки, вие споменавте дека веќе се надополнети, но еве да ги скоментираме засебно една по една. Тоа е редукција на вишокот телесна тежина, физичка активност најмалку 2,5 часа неделно, внес на сложени јаглехидрати, зголемен внес на влакна во исхраната, умерена консумација на алкохол. Започнуваме со редукцијата на вишокотелесна тежина. Споменавте дека треба на вистина да се ослаби. Колку проценти препорачувате да се намали од телесната тежина? Има ли некоја таква конкретна препорака? Да, 5 до 7%. 5 до 7%. Тоа е како оптимумот за намалување, за да се меѓутоа повторно И тогаш веднаш ќе се забележат резултатите. промените, да. Дури знаете како тоа делува повеќе на психолошкиот аспект на пациентот. Значи пациентот кога ќе види дека постигнува некаков резултат со неговиот труд и да речеме жртва, пошто нели тоа е на некој начин се жртвуваш за да си го скратуваш задоволството од храната, за да постигнеш некаков ефект врз здравјето. Тогаш и пациентот сам има мотив да продолжи понатаму да функционира на тој начин. И тоа му ствара му создава една да речеме една навика во животот за понатаму така да продолжи да функционира. Многу луѓе кои што еве доаѓаат на преглед сега се едуцираме, нели, нормално во текот на прегледот како треба понатаму да продолжи. Во текот на првите 3, еве ќе ви кажам еден типичен пример, пациентката беше многу гојазна, мислам многу дебела, доаѓа и вика, значи јас не знам која диета веќе да ја применам, не можам више со диети да се замарам, како да продолжам. И советувавме диетата да не се состои во ригорозна диета, но да речеме после 15-16 часот да не се конзумира ништо. Само вода и чај, да речеме. Со тоа интермитент фастинг сега е многу познато, нели? Многу е актуелно. Кај нас диета со гладување да преведеме. Така е, диета со гладување во буквална смисла, со тоа што јас малку ја модифицирам пошто пациентите и да сакаат не можат толку многу да гладуваат и не треба. Сосема е доволно да се види некаков ефект, нели? Дел од гладувањето во текот на сонот да биде. Да, со тоа што добро е да биде која е целата работа, дека треба да поминат 12 часа од последниот оброк. Добро. Во тие 12 часа, значи се топат, тоест се обработува храната која што е внесена. Затоа викам, не е битно дали е зеленчук, дали е кикирика, дали е било што, туку важно е да се внесе, да речеме до 17 часот, за да може до сабајлето до 5 да се обработува храната која што е внесена до тогаш. После тоа, веќе треба да се разградува она што е од вишокот. Значи, ако ние гладуваме, да речеме, до 9 часот, сабајле, тогаш веќе 4 часа ние се разградуваме од вишокот од телесните масти. И пациентката доаѓа после 2 недели, после 2 месеци, например, и вика, јас во првите 3 дена мислев дека, значи во 9 часот вечерта, значи тоа е најголемата криза кога се јавува, нели? Мислев дека ќе се изедам себе си. Дека нема да го преживее тоа. Да. И вика си правев тост. После тоа, веќе и стана животна навика, ви стана животен стил. И сега си го држи режимот сосема нормално, без никакво оптеретување, без никакви, да речам... Значи требало време да се навикне. Да, баш така. 2 до 3 дени не е тоа така страшно. Не е страшно, може да се издржи, на некога сега повеќе, на некога помалце, ама во принцип имаме резултат. И сега пациентката е веќе видно ослабена, значи ја викнавме после 6 месеци за да видиме како е, нели, состојбата со тежината и е од прилика 20% намалена од тоа што беше. Одлично. Значи ова е нешто што како ова е режим на исхрана што го препорачувате. Да. Одиме на следната препорака на Американската асоциација за дијабетес. Вели физичка активност најмалку 2,5 часа неделно. Што им советувате? Да.
кај нас пациентите? проблемот е што пациентите мислат дека со тоа што одат пешки на работа, дека тоа е сосема доволно. Меѓутоа, самиот, како да ви кажам, самиот мозок ни е програмиран дека ние треба да одиме на работа и тоа го правиме без механички, значи не е како физичка активност. Под физичка активност се подразбира буквално да излезете за таа намена и тој половина час да го потрошите на тоа. Најчесто, да речеме, за мене, како јас би препорачала да биде тоа секој ден по половина час, да не биде, пошто, например, некои пациенти еднаш во неделата ќе излезат на 2 сати, ќе се вратат и мислат дека тоа е сосема доволно, меѓутоа подобро е почесто помалку, отколку одеднаш се, како дека е заработено за цела недела. Да се вратиме на вториот лоб, бидејќи ги коментираме фактите, поврзани со начинот на кој што предиабетесот може да се нормализира. Следува внесот на сложени јаглехидрати. Што се тоа сложени јаглехидрати? Што треба да исфрлиме од исхраната доколку имаме ваков проблем? А што треба да ни биде присутно на менито? Во принцип, се што содржи сахароза и се што содржи глукоза, значи се рачуна дека е прост шеќер. Тоа се, да речеме, кока-колите, газираните сокови, исто така овие сувите прости шеќери што ги викам јас, од типот колачи, торти, нели, сето тоа е баш прост шеќер и тоа треба да се елиминира. Првото нешто што се кажува за пациентите кои што треба да слабеат е тоа да ги исфрлат, да речеме, овие прости шеќери. Значи се што е благо и се што е газирано сок. Овошјето има многу шеќер, меѓутоа тоа е корисно да се конзумира во оваа состојба, нели, секако се има и позитивни ефекти, не е само шеќерот од кој што треба да се браниме, има и други елементи како витамини, минерали и се останато. Меѓутоа да не се претерува. Значи кај нас исто има една таква, да речам, навика, ќе се седне пред телевизор и ќе се изедат 3 јаболки, 3 портокали и така, значи не се внимава на количината, него само да се изеде. Што јас не го препорачувам, значи јас препорачувам подобро, дури и диабетичарите треба да јадат овошје, меѓутоа се да биде тоа во умерени количини. Зголемен внес на влакна во исхраната. Секако, тоа е стандардна општо прифатено за здравје, умерена консумација на алкохол, тоа се подразбира. Имаме прашање од гледач кое што е интересно и се поклопува со нешто што јас го предвидев во денешниот концепт. Веќе не го видов името на гледачот, прашува доколку долго време има преддиабетес, дали ќе дојде до оштетување на органите? Добро прашање, да. Значи, се верува дека во зависност од степенот на преддиабетес, значи некој сега навистина може да биде, нели, на почетоците. Меѓутоа, доколку подолго време трае, а не се открие, значи се верува дека веќе има оштетување на малите крвни садови посебно и некои дури и евидентни кардиолошки заболувања. Значи дури доколку не е диагностициран диабетес тип 2, со оваа преддиабетична состојба може да дојде до вакви нарушувања. Точно. Во нашата клиника многу пациенти кажуваат дека немаат диабетес, кога ќе се ќе дојде, мислам, на пример се со патологија од миокарден инфаркт, нешто така кардиолошко сериозно заболување и одеднаш го добива диабетот. Значи тоа веќе не е дека тој тогаш го добил диабетот. Тој веќе имал на некој, да речам, бременски период, меѓутоа не обрнал внимание на тоа. Во кој случај на лицата кои што имат преддиабетес им советувате да земат некаков лек? Во зависност од присутните фактори, како на пример доколку пациентот има покачен крвен притисок, покачени липиди, некакво кардиолошко заболување, останатите, да речам, останатите состојби ни ги диригираат понатамошниот третман и опции. Најчесто кај преддиабетесот не се третира. Значи најчесто, затоа што се обидуваме како медицински лица да ги едуцираме повеќе пациентите дека на тоа дека треба да се спречи отколку да се лекува, нели? И дека, значи, со здрав животен стил, со редовна физичка активност, нели, сето тоа кој што нонстоп се повторува, да меѓутоа да допреме до нив за навистина да се видат евидентните резултати.
Кога нема да дојде до тоа, веќе тука немаме друга опција освен да се препорача терапија, која што најчесто е доживотна. Значи таа не е терапија, значи и да е пред дијабетес, ние сепак го третираме пред дијабетесот. Повторно ќе треба здрав животен стил за да може оваа терапија да се ревидира. Се до тогаш, значи тој ќе продолжи да ја прима. Според некои школи, според некои препораки, при дијабетот може да се уклучи медикаментозна терапија, меѓутоа ние во поголемиот дел ги држиме се уште овие стари препораки кај што може да пробаме да видиме дали ќе има некаков ефект. А во кој случај давате лекови за инсулинска резистенција? Метформин, ако не се лажам. Да, метформин. Значи, инсулинската резистенција е доста честа појава и тогаш во зависност од, исто повторно ќе кажам, во зависност од основното, дали имаме некаква основна подлога за тоа или не. Доколку е присутна само инсулинска резистенција, без никакви други коморбидитети или состојби, тогаш, повторно ќе кажам, не се дава метформин. Доколку, например, полицистични јајници, некакво коронарно заболување, тогаш веќе може да се уклучи и метформин како помош за самиот пациент. Меѓутоа, не се дебелее, мислам, не се влијае на дебелината. Значи, метформинот помага само во намалување на инсулинската резистенција и многу малку евентуално за дебелина. Тоа не е некое апче чудотворно кое што нели ќе помогне. Магично ќе го реши проблемот. Значи сепак ова е основата сега што зборуваме денеска, а се останато е дополнување на основата. Било кое апче нема да делува доколку ова не се придржуваме. Споменавте дека лицата после 45-та година се поизложени на ризик од развој на преддијабетес. Но што е со младите? Можат ли тие да се најдат во оваа состојба? Доколку имаат патолошка дебелина, ако не се лажам, тој термин го употребивте. Секако, значи во поново време, во модерниот свет, со тоа фастинг, тоест фаст фуд, нели, брзата храна, децата се повеќе се исто како возрастните со седентарен начин на живот, повеќе се пред компјутери, нема време за, мислам, модерниот начин на живот ги скратува периодите на прошетки, физичка активност, повеќе им е интересно да бидат нели дома и тогаш се зголемува телесната тежина, повторно се зголемува инсулинската резистенција и се јавува пред дијабетесот. Така да и кај нив може да се појави, кај малите деца може да се појави пред дијабетес. Доколку забележиме дека се наоѓаме во ризичната група, кому да се обратиме? На матичен лекар, на ендокринолог, за да се утврди дали имаме преддијабетес или не? Синџирот е тој во принцип, значи најчесто матичните лекари први приметуваат дека имаме појава на појава на покачена гликемија и тогаш тие ги препраќаат кај нас за доиследување. Ние како ендокринолози ги правиме сите испитувања кои што треба за да го заокружиме, нели, состојбата на пациентот да се сведе на добро позната дијагноза и да можеме понатаму нели правилно да третираме, затоа што знаете како тоа е состојба која што не е само дојди, прегледај се и отиди си. Значи тоа е нешто што ние треба да работиме постојано, значи јас како ендокринолог треба постојан надзор да вршам над пациентот за да видам каде греши, каде сме скренале од патот и да може да интервенираме во точно одредена ситуација за да знаеме нели што би можело да не очекува како фидбек. Не е само да, добро ќе држам диета и чао, пријатно, не се гледаме веќе, туку дека треба да се следиме и да честитаме на резултатите и да се караме на нерезултати. Ми советувате на луѓето дома да се измерат на вага, да си пресметаат индекс на телесна маса? Може ли тоа во домашни услови да се направи? Може, да, секако, меѓутоа најчесто на нашите пациенти не им значи килажата, ја имаат како, например, посебно тие што се баш крупни, значи не им влијае нив податокот колку кила тежат.
се помирени со тоа дека се покрупни и дека треба да се влијае на тој момент. А после кога ќе почнеме со диетата, тогаш застануваат на вага, тогаш мериме, тогаш се правиме. Претходно не има нешто многу така да речам значајно за да дојдат кај нас. Така, но овие емисии би требало да поткренат свесноста Апсолутно, за да. овој Затоа сме и проблем. тука денеска. Сега, исто заради по повод Светскиот ден на дијабетесот, што ќе биде на 14 ноември, веќе почнуваме со активности нашата клиника. Почнува со активности од 1 октомври со некои така да речам олеснителни достапни консултации за пациентите, сите што се со преддијабетес, дијабетес, значи ќе стоиме на располагање ова активност да ја заокружиме до крајот на годината. Кога започнува, рековте? Од 1 октомври. Од 1 октомври. Да, на 14 ноември таа недела ќе имаме некои по така активности по да речам свечени. Од сега од 1 октомври почнуваме со секојдневни активности во правец на подигнување на свеста, работа со пациентите и пред се задоволно и здраво население. И денешната телмамбуланта ќе закружиме всушност со она што е најважно кај преддијабетесот, да го погледнеме последниот факт, а тоа е дека состојбата е реверзибилна, односно може да се нормализира. Тоа треба да се земе предвид. Точно. Бидејќи кај нас состојбата е подценувачка, морам да ја кажам, значи не се сваќа воопшто сериозно. Меѓутоа, баш заради овој момент дека е реверзибилно здравствено нарушување и треба да влијаеме максимално на подобрување на животниот стил, да може да се свати вистински сериозно пред да се појави било што како компликација. Кога ќе разбереме дека ова е реверзибилно заболување, односно можеме комплетно да се вратиме во здрава хомеостаза на телото, тотално ќе ни го промени патот на функционирање. Ќе се чувствуваме и ние подобри, посвежи, со поголема свесност за нашата здравствена состојба. Така, значи може да се спречи дијабетес тип 2, кардиоваскуларни заболувања и уште многу други комплексни состојби. Докторке, навистина ми е драго што денеска бевте многу ми е драго што се гледаме во студијата на Телма. Конечно успеавме повторно да се договориме, да се видиме. Ќе се видиме секако повторно кога ќе разработиме некоја друга тема и повторно на ваков убав начин ќе ни ги доближите сите аспекти на тоа заболување. Ви благодарам многу за чест и за поканата. Почитувани, ова беше се во денешната Телма амбуланта, реализирана во соработка со клиничката болница Жан Митрев. Ви благодарам за вниманието со кое што не следевте. Имајте убав ден.